Битола денеска го прославува денот на заштитникот на градот Свети Нектари Битолски, македонски светец од 15-тиот век, роден битолчанец, чиј ковчег со мошти и денес се чува на Светагора. По тој повод, синоќа во Битолскиот народен театар во организација на Преспанско-Пелагониската епархија и Општина Битола, со духовна музика настапија црковните хорови од Битола и Ресен. Градоначалникот на Битола повика на обединување и на враќање на моралните и духовните вредности, како и на излекување полуки од приказната за Свети Нектари и Битолски. Секој од нас треба се запраша каде тргнал, како го замислува својот живот, како го создава семејството, како живот сака да живее и дали ова што ни се случува е тоа што го посакувавме. Убеден сум дека има проблеми за кои што сите заеднички ќе се замислиме и проблеми за кои што ќе размислиме заеднички да ги најдеме вистинските решенија. Деновиве се одлучувачки мигови за нашата татковина. Одлучувачки мигови за животот на сите наши граѓани. Одлучувачки мигови за македонците. Мислам дека сме свесни и мислам дека насочувањето кон вистинските вредности и на идните генерации еден од најдобрите начини, ако тоа го покажеме со примери. На мир и заедништво, како и на почитување на верата и враќање на верниците во храмовите, повика митрополитот Петар. Треба да се поучиме од она што ни дадено нам преку Светото писмо, преку Светото предание, преку делата на светите отци, кои не повикуваат на заедништво, на мир, на спокојство, на молитва, на љубов, љубов најнапред кон Бога, љубов исто така кон ближните. Традиционално на денот на Свети Нектари и Битолски се организира и литија низ центарот на градот, додека оваа година како дел од одбележувањето беа прикажани и документарни филмови посветени на светецот.